Ама почетокот на претрес, кој мајндсет е тоа? Кај се наоѓаш пред претрес? Што се случува наеднаш, како решаваш да влезеш all in тука тој момент? А како се решавам? Јас се решив прво да се откажам од новинарство. Тоа беше клучно. Колку е ти кажав, тука гепот од тоа до почетокот на претрес? Многу кратко, многу кратко, останав на страна од све, многу кратко седев дома и не се смарав со ништо, имав некои 3 месеци плюс што ми ги платија од претходното работно место како средства. Доволно за живеачко, знаеш, ќе си искочиш, ќе се прошеташ едно друго, ама ти фали, ти фали она што е публика, ти фали она што е да идеш да, иако за цело време морам да потенцирам, јас го имав Скопје 1 порталот, значи ја цело време си функционирав, да. Ама друго е кога ќе застанеш пред камера, ќе те видат, ќе те запознаат, ќе им објасниш, а друго е кога ќе куцаш, никој не те знае. И сега од моментот од ТВ27 кога сакав да се повлечам и се повлеков, поради тоа што ми беше too much, сега бев како да се вратам затоа што ми е too much да када стојам на страна. И се вратив, но реков се враќам последен пат. И стварно ова е последен пат, еве, нека стои врежано. И ако сега не успеам, и ако сега ова не биде топ, се откажувам. А што ти е репер за успех? Да те почитуваат, да ти веруваат, да бидеш кредибилен и објективен. Колку мислиш дека си блиску, далеко тоа? Ти треба да кажеш, не јас. Ти си тој конзументот. Јас, ако го кажам тоа, ќе биде многу лицемерно, пристрастно и необјективно.